Сме топ спремни, кажи ни ти како си? Како тераш ти? Баш ми е мило што сте топ, ама кој топ од оние од Крушево ли? Црешовото топче, поздрав и од мене. Друго, што ќе ми кажете? Нешто убаво. Да ти кажеме убаво, прво се радуваме што те слушаме и што те гледаме, си бил неарен, сега си подобар. Е, бога ми, разговара со Свети Петар. Аха. Оди, вика, оди, мани ни се од умот, вика, гледај си таму работата, не си за тука. Убаво ти кажал, убаво ти кажал, убаво ти кажал. Ти треба титула да прославиме, а може и на светско првенство ќе одиме, е? Одиме, одиме кон титулата, лека по лека само. Да, ми шеќерот ми се качил многу. Аха. И бев во болница да го испитаат за доза која треба и ќе си ставам инсулин, сега, што е тоа? Добро, добро, ајде. Е, добро де, ништо не е тоа страшно, што ставаат? Мал ѓавол, мал ѓавол, се решава тоа, не е страшно, што. Ние се чувме со тебе кога беше тоа ракометната фешта. И јас сум го запишал датумот, значи 30 октомври, 1 ноември. Визирам. Е. Јас строго им реков на тие, ќе викаат, со умот сум добар, ама со тоа другото не сум добар. А, таква изјава да дава. Тоа ти е паметна стратегија, види да ти кажам. Стратегијата ти е добра таја. Сега дома ли си? Домче си сега? Дома сум, дома сум, Наташа. Е, па добро. Дома сум сега. Е, па сега да ти кажам, ми рекол да не јадам чоколада, ама ја јадам тие што се без шеќер. А, ти сакаш многу блакце да јадеш, а? Да ти кажам, на времето, Краш, ти си млада, ама не знам дали памтиш, беше, кај што е сега Краш, и порано беше. Аха. Го памтиме, де, како не? Ќе влезев ја таму, оти ме знаела, нели, здраво живо, здраво живо. Аха. И ја ќе си земев 200 грама чоколада со лешници. И додека правиме муабет, јас ќе си го изедам чоколадото. Леле. Ќе морам да си купам за по пат. Леле. Дали, чичко Дончо, тоа има, дали е тоа поврзано дека кога сте биле во твоето време помали деца, кога сте биле, дека било немаштија и дека не сте имале, па сега ве тера така или нема врска? Сиромаштијата да не дојде никогаш у Македонија. Така е. Таква беше сиромаштијата. Ово само да ти кажам, почнав со тоа. Кажи. Е, Рекорд беше сега кај што е. 22 декември, да, на ќошето кај што е. Да, бе, така, знам така, каде, да. Знам. Краш, Краш. Аха. И една жена таму пазари што требаше да земе. И ја влегувам, еј, тој продавачот, продавец е кој. А, чичко Дончо, што сакаш, како сакаш, и таа жената у втор план. Аха. И слуша, тие ме прашаат за фудбалот, не знам, материјал да. И вика, што бе, вика, мене ме баталивте, вика, со овој, вика, толку муабет правите. Аха. И тој вика, море, што, знаеш ли кој е овој, вика, овој е Дончевски. А она ме гледа под око и вика, о, ја мислев кој знае што човек е. Ај, дома си. Ај, мари, мари. Е. Има, има. Е, тоа. тоа. Ама викаат, Наташа, sic transit gloria. Шо значи тоа? Знаеш шо значи? Глорија нешто победа е, а тоа другото не знам. Sic transit gloria, све. Така минува славата. А, глорија е слава. Добро. Шо ќе правиме? Здрави. Е, така. Да го поздравите тоа јуначето мое. Ти да ни дојдеш само, да ни дојдеш пролетта да прославиме титулата. Тука да прославиме. Господ до таму нека дојде. Ајде. Ја да ти кажам, Јалче, 500 долари си доплатив карта за да дојдам да се радувам на Вардар, на куп победата. Стотини. Многу. Беше чудно. И на Миленко, ама кога е во прашање љубов, нема Така е. ништо пари ќе даде. Многу е тоа скапо, бе, чичко Дончо. Сега, ајде, не се секирај ти. Само да биде титулата. Е, па сега за почесниот претседател и ќе нема за авионска карта и за хотел. Ајде. Отидоа ли нашиве сега за Велс? Утре играме со Летонија пријателска, мислам дека у петок ќе одат. Не, сабота, сабота, сабота или недела, не сум сигурен. Јалче, ја сега на мојов таблет гледам утакмица. Ко? Со Летонија, да, со Летонија утакмица. Ами изгледа симулирање беше. Не, не, симулирање е утре у 6 саат по наше време играат. Значи, австралиско време 9 саата, 3 после полноќ ќе биде. 10, 10 сати сме разлика. Е, 10. О, 10. Ништо, ќе гледаш другиот ден сабајлето, живи здрави, кога ќе станеш, тогаш ќе можеш да ја гледаш. Ви благодарам на јавувањето и на зборувањето. Да бидете живи здрави, да ми го бакнете другарот. Ќе го бакнеме од тебе, ќе го бакнеме. Е. Кој да го навреди. Ти да си жив и здрав, да се чуваш. На прво место. Е, така. Те сакаме многу, да знаеш, чувај се и кога можеш јави ни се, важи? Да се чуеме пак. Како не? Ќе се јавам сигурно. Ајде, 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 одмарај сега. Ајде. Ајде, ајде, лека ноќ. Бај, бај, бај.